домаќинствата би плаќале некаде околу 15 денари за киловат час, што е апсолутно неиздржливо, неоправдано. Но до кога може да издржи буџетот? Ме тепаше, па ме силуваше, па после пак ме доискрши. Основното јавно обвинителство во Велес во февруари годинава одлучи да ја запре постапката, бидејќи немало докази дека осомничениот сторил силување. Но после 20 години да се прави попис и да викаме дека не се точни, нема смисла. Точни се. Резултатите не се реални. Статистика се знае како се прави. Зашто би лажел? Кој би лажел? Зошто не се доградат објектите во кругот на УКИМ? Прашањето е уште порелевантно ако се знае дека за новата зграда на Финки веќе се потрошени 1 981 950 евра, а за таа на ДИВ 1 307 706 евра. Ќе има некоја политичка цена во Бугарија, ќе има негативни реакции, како што кажав, но не, тоа нема да сруши владата. Петков ќе остане на власт. Проценки дека преговорите меѓу Софија и Скопје се во решавачка фаза.